И денеска жетварите излегува во полинијата дури по 10 часот, бидејќи студените утра и русата се задржуваат подолго од вообичаено, а тоа ја отежнува и забавува жетвената кампања. Поради влажната почва, комбајните отежнато се движат прежнењето, што значи дека дневно наместо по 15 до 20 декари, една машина успева да ожне помала површина. Ваквите услови предизвикуваат почести дефекти кај механизацијата, што е дополнителен проблем за комбајнерите. Па сепак сите се надеваат дека родот ќе биде собран целосно и навреме. Па жетвата се е, мислам, подобро, пошто временските услови се многу добро и жетвата се нормално одвива. Па ние се надаме, еве се ово поле више при крај сме и ќе се местиме во други полиња. Приносите ова година се од 10 до 15 врејки. Тоа е негде околу 600 до 700 кило. Или од 500 до 600, 700, тука ти ја се движат. Радаманот е добар сега, негде околу 40% до 45%. Сега зависи овие што се семињат. Андреа, овие турските, ги има многу сега и така да ќе се види ова година како ќе почнат тие приноси, па да ги засевеме тие полиња. Соочени со проблемите на земјоделците, комбајнерите останаа на ланските цени за жетва, што значи дека за еден декар наплатуваат од 800 до 1200 денари. Неа ја дефинираат повеќе фактори, меѓу кои проодноста на нивата, полегнувањето на оризот, влагата кај сламата и арпата и други. Сепак, уште сега е јасно дека есенва земјоделците имаат една од најтешките жетви во последната деценија. Што се однесува до откупните цени, тие во последните денови бележат тенденција на намалување, што дополнително ги загрижува производителите кои наместо планираните ќе останат со помали приноси.